Здраво, еко научници, и добре дојдовте во нашата еко училница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот пренесување вода низ растението. Овој експеримент идентификува делови на растението низ кои се врши пренесување на водата. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: тегла, еден морков, прехрамбена боја, вода. Најпрвин ставаме два-три прста вода во теглата. Ја растворуваме прехрамбената боја во водата и го ставаме морковот во водата со боја. Го оставаме морковот да стои неколку дена. По неколку дена забележуваме дека морковот ја сменил бојата, односно посинел. Го расекуваме на половина и гледаме дека средишниот дел е син. Од овој експеримент забележуваме дека спроводните снопчиња за вода на морковот ќе се обојат со бојата на водата што е во теглата. Заклучуваме на кој начин морковот впива вода, чиста или загадена, и ја пренесува чистата или загадената вода. Со тоа заклучуваме дека мора да се внимава водата да остане чиста.